Дали некој од нив ги реновирал сите училишта? Дали некој поставил фотоволтаици на сите училишта? Не, само општина Карпош. Дали некој обезбедил во секоја училница смарт панели? Не, само општина Карпош. Дали некој сите спортски терени во училиштата поставил вештачка трева? Значи, секогаш ние се разликуваме во однос на сите други. 60 фасади до сега и сега пет имаме објавено тендери, значи ќе бидат 65. Ја гарантирам, со бројот на фасади не може ни Коце Трајановски, ни Груевски, што имаат направено заедно, и сите општини посебно немаат направено фасади колку што има општина Карпош. А ние сите имаме исто пари. И сега, општина Гази Баба е во бараки, и натаму ќе биде во бараки. Општина Кисела Вода и натаму ќе биде во бараки, Центар е во бараки, град Скопје е во бараки. Ѓорче Петров го даде земјиштето, направија зграда и во дел од зградата имаат општинска, и ние можевме. До сега пет пати ќе беше завршено да дадеме 10 катница, првите три ката да бидат за општина Карпош. Ама има ли логика, градоначалникот доаѓа, доаѓаат советници, странски доаѓаат граѓани делегации. И сега некоја тетка одозгора ги тресе черките.